Во сферата на јавните финансии се соочуваме со деликатна фаза во која не достигаат пари иако дојде свеж капитал од јавната од обврзницата. И заради сликата што се прави овие услови на намален промет, намалена физичка активност за одредени компании, потоа запирање на другите активности, ќе разговарам со тројца градоначалници. Арбен Таривари Гостивар, Сашо Полсков Гевгелија и А.C. Коцевски Велес. Владата и министерката Ангеловска најавија продолжување на транспарентност на јавните финансии. Тоа значи дека на увид на граѓаните и на локалната власт веќе ќе биде и трошењето на локалните буџети. Пред тоа, господине Таривари, добро утро да ви посакам. И добро утро, господин Чоmovски. Да ве прашам каква е моменталната состојба на буџетот на Гостивар во овие услови во кои очигледно се намалува дел од потрошувачката, тој тип на изворните приходи на општината се во прилично незавидна позиција, особено овие индиректни приноси кои доаѓаат понекогаш од централната власт. Во ред, значи состојбата после пандемијата, во текнија пандемијата е релативно тешка, како и во повеќето општини, предпоставувам. Тоа го велам тешка, бидејќи во буџетот моментално немаме ни 300 или 500.000 денари. Со толкава сума на пари, значи тоа е некаде околу 5.000 до 10.000 евра. А од друга страна ни се собираат долгови што им должиме на повеќето компании кои што работеле во нашата општина. Например, купниот приход на основниот буџет за периодот од 1. јануари до 22. јуни 2020 е намалена за 35% или за над 42 милиони денари, односно 700.000 евра. Овде би сакал посебен акцент да ставам на сопствените приходи на општината и тоа. Например, приходи од специфични услуги. Меѓу другите, овде спаѓаат комунални такси за истакнување на фирма, комунални такси за користење на простор пред деловен објект, надомест за уредување на градежно земјиште. Во 2020 година, повторно во периодот 1. јануари до 22. до вчера, има намалување за 35% или апсолутен износ за околу 23 милиони денари, односно скоро 400.000 евра. Доктор Таривари, дали тоа е резултат на одлука некои општини, па и градот донесе одлука да се намала тие давачки поради коронавирусот и независимо? Или е тоа резултат на, условно кажам, на неможноста да се плаќаат комуналните такси и услуги? Не, тоа е резултат на намалениот капацитет на луѓето да плаќаат. Инаку вистина е, пред 5-6 дена јас имав предлог до Советот на општина Гостивар да се намалат, односно да не плаќаат за комунални такси за користење на простор пред деловни објекти, бидејќи повеќето објекти во месец март и април не работеа. Добро, и ние донесовме одлука тоа да важи додека заврши воредната состојба. Ја мислам, утре завршува воредната состојба и после тоа се надевам и ова беше едно олеснување од општината за, ете да речам, тие што работат во гастрономија, ресторани и кафичи, се надевам после тоа ќе почнат да плаќаат, бидејќи ќе работат со нивните. Каква е состојбата со изворните приходи, даноците кои вие ги собирате? Да, приходи од данок на имот во 2020 година, повторно и тоа е намалено за 22%, или апсолутен износ околу 5 милиони денари. Капитални приходи, како најголема стапка овде е легализацијата, односно надомест за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти. Во 2020 година, значи овие први 6 месеци, имаме намалување од, замислете, 66%. Или во апсолутен износ од 16 милиони денари, што се главни приходи во општината. Единствена светла точка од аспект на приходи во наведениот период се приходи од данок на доход и добивка и капитални добивки, кои се поголеми за 66% во апсолутен износ околу 2,4 милиони денари во однос на истите од 2019 година. Арбен Таривари, ве молам, бидете на линија. Во овој момент ќе го вклучам и градоначалникот на Велес А.C. Коцевски на приближно иста тема, за да на крај двајцата ве прашам врзано околу тоа кои се солуциите кои ЗЕЛС мораше да ги замрзне и на иницијатива за поголем процент на ДДВ за општините, остаток некои нови изворни приходи на општините. А.С. Коцевски, добро утро. Добро утро. Се надам дека го чуте малку вашиот колега Таривари. Сега за вас истата ситуација. Каква е финансиската слика на општина Велес во овие ковид амбиент? Па, слична е веројатно како и во сите други општини во земјата. Намалени се приходите по сите основи. Тоа сериозно ќе се одрази во вкупниот процент на полнење на буџетот на крајот на годината. Значи ќе мора да правиме некои рестрикции за да може да ја завршиме годината така како што треба. Добивме и официјално известување од владата, односно Министерството за финансии, дека ни се намалени блок дотациите, не се тоа за некој голем износ од ДДВ, како резултат на помало отварување на ДДВ-то во споредба со проектираното за 2019 година. Очекуваме дека уште покритично ќе биде кога се опрашање блок дотациите од ДДВ следната година, затоа разговаравме на последната седница на управниот одбор на ЗЕЛС и се договоривме да подготвиме приот стратегија кон владата, кон Министерството за финансии во врска со тие прашања, за да дочекаме подготвени следната година. Коцевски, да има намалени приходи на ДДВ на генерално државно ниво. Да. За ова прашање малку подоцна. Сега само кажете ми дали ќе извршите ребаланс, кои, да речем условно, делови од преземените обврски, каков е вашиот однос кон долгот на партнерите? Ке дојде ли до намалување на тековината инфраструктура која е дел, да речем, условно на локалните капитални инвестиции? Вака, значи, ние веќе направивме ребаланс на буџетот. Целта ни беше да скратиме трошоци, расходи од некои проекти кои заради пандемијата не може да се организираат и во образование, и во здравство, особено во култура, на спортски план. И тие средства за да може да ги пренасочиме за обезбедување на средства за справување со кризата. Ние имаме јавно предпријатие за стопанисување со спортски објекти во спортската сала каде што тренираат спортистите, се одржуваат надпревари, има деловни објекти кои се дадени под кирија, не по нивна вина, ниту спортистите тренираат, одржуваат надпревари, ниту бизнисмените остваруваат некаква дејност, бидејќи се ночни клубови, игротеки и слично. Одлучивме со одлуки на Советот да ги субвенционираме трошоците за јавното предпријатие да може да исплати плати на вработените, а да ги ослободиме сите корисници на просторот од надоместокот за кири за 2 месеци. Веројатно тоа ќе треба и да го продолжиме и за уште 1 или 2 месеци, затоа што уште не се укинати мерките на владата и што се однесува и за другиот имот што го има општината, ги ослободивме од плаќање на надоместокот, ги ослободивме и граѓанските организации, издруженија на граѓани кои користат објекти во собственост на општината од плаќање на обврските за струја, вода и други трошоци со цел да им помогнеме и тие да се справат полесно во оваа ситуација. Сето тоа мора ние да го изфинансираме, како и трошоците што ги имавме за дезинфекции, за набавка на прехранбени и други производи за најсиромашните слоеви од населението и за набавка на маски, скафандери и друга ракавици, друга заштитна опрема за здравствените установи, за матичните лекари, сега ни останува уште и на стоматолозите да им помогнеме, така да внимаваме сите да ги помогнеме колку што можеме и да направиме сообветна рамнотежа во буџетот. Ние немаме проблеми сега со долговите, затоа што јас ја наследив општината со долгови од скоро 3 милиони евра, но успеавме да ги вратиме, така да во овој момент не ни е тоа предизвик, проблем ни е сега. Тоа значи дека ги ажурирате долговите што ги имате кон партнерите во однос. Да, добро. Општина Велес е еден од најдобрите инвеститори во земјата, значи ние ни еден ден не чекаме кога ќе дојде фактура или ситуација. Веднаш ги плаќаме обврските и јас сум горд на тоа и мојот принцип на работа е таков да градиме толку колку што имаме, да не создаваме долгови, но да си ги спрожираме колку што ни е долга. Колку ви беше планиран буџетот за оваа година, за колку со ребалансот е намален? Евентуално во евра, ако може. Па не би можел сега, ги немам точните податоци пред мене, но не го намаливме. Во оваа фаза со овој ребаланс не вршевме намалување, правевме само префрлувања од едни позиции на други позиции, за да може да ги изфинансираме сите тековни обврски. Ќе следуваат и други ребаланси до крајот на годината, откако ќе знаеме точно како ќе се развива понатаму финансиската ситуација. Добро, на линија се двајцата градоначалници Гостивар Таривари, Арбен Таривари и А.C. Коцевски. Веле сега за двајцата. Што правиме со во овие услови кои се деликатни, што правиме со преземањето на дел од финансирањето на општината, што не доаѓа само од фазата на следната стапка на децентрализација, туку и ова што во еден проект на ЗЕЛС постоеше идеја сите вие да побарате од централната власт децентрализација малку на ДДВ. Арбен Таривари. Добро, ние започнав со одредени мерки кои што предлагаме да ги предложиме во ЗЕЛС, како би се подобрила евентуално финансиската состојба и да можеме едноставно да функционираме нормално како општини. Едно од нашите предлози кои би било закон за легализација кој што требаше да се донесе, а не се донесе. Вие знаете дека во повеќето општини постојат одредени објекти кои се градени пуна за 10 или 15 или 20 години и тие се како објекти кои што не можеш ни да ги обориш, меѓутоа постојат, не можеш ни да ги легализираш. Ја мислам дека од таму би можело еден огромен приход на средства да легнат во општинскиот буџет. Иако тие објекти, ви велам, веќе се користат, веќе се објекти, само што не можеме како општина да им овозможиме, мислам да средат својата документација. Втор начин кој што може да се компензира овој дефицит е евентуално кредитирање на општините од страна на владата или некоја банка каде што владата би била како гаранција со ниски каматни стапки. Постојат такви кредити кои што би биле со камата евентуално 0,6 или 0,4%. И друг начин нема. Евентуално процесот на децентрализација, се сеќавам, ја во почеток бев огромен оптимист, бидејќи премиер тогаш ни беше еден бивш градоначалник и мислев дека ќе направи одредени чекори во правец на децентрализација, меѓутоа тоа остана само демагогија, тоа остана само продавање на магла, дека ќе направиме како е сила, само со ќе се почне со следниот стадиум на децентрализација, меѓутоа се уште сме во првиот стадиум. И вториот, во Гостивар, например, има одредени објекти, посебно културни, кои што повеќе се уште не се под ингеренција на општината. Да не збориме за новите закони за здравствена заштита и новиот закон за образование, кои што цело време зборуваме за децентрализација. Овие закони практично се централизација на образовните и здравствените институции. Добро, Таривари, бидете на линија, ве молам. Уште Коцевски да го прашам околу оваа идеја. Што правиме сега со... сега знам што ќе може да се предпостави за оваа време на ковид, кој луд би помислувал за децентрализација. Но како е да животот тече понатаму? Што правиме со самата идеја дека блок дотациите од ДДВ се намалени? Вашата идеја остана на една хартија, на еден заклучок дека треба да се приде кон повисок степен, повисок постоток на остаток на ДДВ-то и поголем број на изворни приходи на општината. Коцевски? Pa ние не се откажуваме од тоа, се ова го зборувам и во моје име и во име на управниот одбор на ЗЕЛС. Имавме состанок пред неколку денови, следува Генералното собрание на ЗЕЛС, ние пак ги потврдиме и повториме нашите ставови. Штета што заради предвремените парламентарни избори не успеавме да ги завршиме започнатите реформи во овој пран на локалната самоуправа. Се надевам дека по изборите ќе има атмосфера на централно ниво и разбирање за да може да продолжиме не само со новиот пран на децентрализација со кој општините би добиле нов пакет на надлежности, туку и со промени во организацијата на локалната самоуправа за да исправиме некои пропусти, недоследности и се разбира еден од трите важни столбови е процесот на фискална децентрализација, значи нашите барања остануваат да има поинаква распределба на вкупниот колач од јавната потрошувачка, да припадне на општините, на општинската јавна потрошувачка многу поголем колач од тој што сега го добиваме од бруто домашниот производ и од централниот буџет. Планираме стапката на данокот на додадена вредност која се трансферира за општините, не стапката, туку процентот да се зголеми, но не само тоа, планираме и од законот за игри на среќа и автомати, забавни автомати, приходите да бидат приходи на општините, а не на централниот буџет како досега. Планираме да се зголеми трансферот на средства со поголем процент и од персоналниот данок на доход. Неминовно е да се востанови систем за финансиско воедначување, затоа што е факт дека некои општини се премногу богати во споредба со останатите. Градот Скопје особено одскокнува за 42% од националниот просек и при полнењето и при празнењето на буџетот. И во рамките на самиот град Скопје има неравномерна развиеност, од друга страна меѓу руралните и урбаните општини има голема неравномерна развиеност. Тие разлики мора да создадеме предпоставки да се воедначат. Планираме да се воведе и фонд од кој ќе им се помага на најсиромашните општини за да може да финансираат изработка на техничка документација за да може да аплицираат на повиците од Европската унија за користење на средства од предпристапните фондови и за 10% собствено учество кое не може да го обезбедат некои од малите посиромашни општини. Исто така планираме да има реформи на капиталните трансфери од централно на локално ниво, затоа што тие сега се многу раздробени, трансферираат средства по разни основи неколку министерства, без објективни, правични, транспарентни критериуми. Добро, така, го следите, тоа е А.C. Коцевски, го следите, градоначалник на Велес, и во овој момент истовремено и Арбен Таривари и доктор истовремено во Гостивар. Двајцата, или двата града на одреден начин, индиректно би рекол, се модерно бевте во жижата на пандемијата, бевте на оден начин кластери. Сега ве прашувам како градоначалнице, чувствувате ли дека олабовувањето на мерките ќе доведе на оден начин до една притаена или до отворена експлозија, бидејќи сега станува се јавно, или во Гостивар и така беше се јавно? Не, во Гостивар беше меѓу најдисциплинираните градови во Македонија. Не го велам тоа затоа што јас сум градоначалник на Гостивар, туку го велам, бидејќи бројките така покажуваат. Добро. Значи, ние можеме емоционално да кажеме дека некој град е добар или лош, меѓутоа, за среќа сега постојат индикатори. И ако ги споредите бројките на заразени, починати или активни случаеви, Гостивар со Велес или со Штип, ќе видите дека има огромна разлика, или со Ресен, ќе видите дека има огромна разлика во однос на Гостивар, дека се почитувале препораките, а и локалните власти работеа упорно, иако немаше Министерството за здравство никаква кампања за, да речам, за информирање и едуцирање на граѓаните за тоа што е коронавирус, што е ковид болеста ковид-19, кои се превентивните мерки. Ние сите материјали од Светската здравствена организација ги земавме, не беа преведени во Министерството, ние ги преведувавме на македонски, турски, албански, се со цел да покриеме околу 98% од население што живеат во Гостивар и Гостиварско. Значи, шетавме и во терен, информирајќи и давајќи информации на граѓаните дека ако ги почитуваме правилата и нема да имаме инфицирани и нема да имаме никакви последици. Добро, и денеска после 3 месеци гордо можам да кажам дека меѓу градовите кои што имаат околу 100.000 жители, Gostivar е прва по успешно менаджирање и по мал број на заболени и активни случаеви и за морталитет и за починање. Ви посакувам со тој ритам да останете. Арбен Таривари, градоначалник на Gostivar. Ви благодарам што бевте гостин. Во овој момент ќе го вклучам и Sašo Polskov, градоначалник на Gevgelija, со таа разлика што очекувам А.C. Kocevski ми каже каква е состојбата со Велешкиот кластер во однос на ковид? Па во Велес се менуваше состојбата. Не треба воопшто да се опуштаме, затоа што Велес е специфичен град. Многу граѓани на Велес заради обврски на своите работни места секојдневно патуваат, кој во Штип, кој во Скопје, кој во Куманово и се потенцијална опасност за да го пренесат, да го донесат вирусот во Велес и затоа треба да видиме крајно внимателни следете што се случуваше во Штип. Штип беше стабилен град, одеднаш со една текстилна конфекција што се случи. Значи, не смееме да даваме лежерни оценки дека е многу едноставна состојбата. Мора да бидеме максимално будни. Тоа што никој во моментов не може да предвиди како ќе се развива вирусот во наредниот период, тоа на што треба особено да водиме грижа е здравствените капацитетите во здравствените институции да не ги надминеме, за да не дојдеме во ситуација да нема кај да ги сместуваме заболените и да нема медицински персонал кој ќе може нив да ги опслужи. Според мене тоа е клучниот момент на кој треба да се посветиме. Се друго како ќе се движат работите, така ќе ги решаваме. Ние сме будни, секоја недела одржуваме седница на општинскиот штаб за заштита и спасување. Имаме одлична соработка со здравствените установи, болницата, Центарот за јавно здравје, здравствениот дом, приватните лекари. Има ли некои доктори или сестри кои од Велес се префрлени овде на припомош во центрите во Скопје? Да, во моментов има 6 медицински сестри, техничари и 1 лекар-интернист кои се во 8 септември на припомош. А имавме предходно докторка од инфективното отделение која беше и во Тевар. Добро, благодарам А.C. Коцевски, градоначалник на Велес, Sašo Polskov, градоначалник на Gevgelija. Продолжуваме во овој ритам, бидејќи сега во овој момент Gevgelija би рекол малку или повеќе беше некаква периферија на ова ковид пандемија, освен ако не се исклучат неколку состојби со граничните служби, странци и така натаму. Каква е овој момент состојбата, Полсков, во Gevgelija во однос на пандемијата? Па мирна, стабилна и во исчекување на отварање на границите, бидејќи на вистини локалниот економски развој на Gevgelija и се што е битно што животот на Gevgelija зависи, значи, од фреквенцијата на границите. Значи, слушаваме деновиве како е дека казината ќе се изготват протоколи, угостителските дукини, друго, мислам, се што веќе влегува веќе во нормала и за нас е исто блитно, значи, протокот на границите. Не само прашањето за одмор на нашите граѓани во Република Грција, него за нас е битно тие да доаѓаат воопшто на Gevgelija. Полсков, каква е состојбата во однос на следењето на здравствената состојба на нашите гранични службеници, полиција и цариници, со оглед на фактот дека тоа сепак е домицилно население? Да, мислам дека е стабилна. Тоа што беше од почетокот на криза до сега имаше 6 случаи за овие 3,5 месеци и мислам дека е сега исто во моментот, значи, е стабилна, нема нови, тестирањата завршија на граничната полиција, така да Gevgelija, мислам дека добро се насилни со ова работа. Ајде да се вратиме на оно што е тема со Арбен Таривари и А.C. Kocevski, сега за Gevgelija. Gevgelija на оден начин е прилично специфична, која е погодена со овој комплетен застој на фреквенцијата на луѓе, на трговија и така натаму. Најпрво кажете ми каква е состојбата со условно кажам, со локалната економија. Значаен дел од економијата во Gevgelija е извозно ориентиран. Дотолку повеќе што сега исто така има на одреден начин навестување и за нов бран на izvoz na agrar. Od svega me prašuvam, има ли индикации дека се зголемува бројот на невработените од пуштања, дали се адаптира стопанските субјекти на оваа ситуација? Не е толку драматично, има некои мали отпуштања, адаптирани се стопанските субјекти на ситуацијата, меѓутоа многу е кратко за да носиме вакви заклучоци. Едно споменаше, викаме, ние 3-4 месеци од тоа. За мене е битно очекувањето какви ќе видат на економските оператори и тоа го гледам со не го гледам со толку песимизам, бидејќи тоа што гледам што се случува во економските оператори во општина Гевгелија е дека се во нормал или влегуваат во нормал. Извозно ориентираните фирми ги има 3-4, го продолжуваат извозот со несмален интензитет, меѓутоа ако е прашањето за локалните економски развој на нас 40-50% од локалните економски развој базира на услугите. И тие се услуги кои прети се дават на грчки државјани. Затоа на почеткот ви реков, за нас е битна границата, фреквенцијата на границите и доаѓањето на грчките државјани во Гевгелија. Значи, ако ние збориме за кафани, ресторани, пицери, угостители, не знам кој пазарот за земјоделски производи, за нас не е битно толку куповната моќ на нашите гевгеличани. Битно е да не доаѓаат луѓето од соседна Грција. Тие го прават прометот, најголем дел од прометот и внесуваат, бризгуваат пари во локалната економија во Гевгелија. Во ова време на блокада Гевгелија, која е инаку мирен и фреквентен град, е на еден начин замрена? Замрена, како не е замрена? Иако се отворени угостителските дуќини, немате вие промети, немате собирање, немате... Се гледа дека е замрена, не е тоа, нема фреквенција. Што очекувате, кога би можело да се направат протоколите и да почне ова нормална фреквенција? Бидејќи нашата граница е отворена за србите, тоа е само транзит, не е некоја потрошувачка екипа која... Така е, тоа е да не може само 5 сати да се задржат територија на општина Гевгелија, да не го напуштат автопатот. Значи, јас кога зборам за отвореност на границите, пред се мислам фреквенција Грција, Република Северна Македонија. Јас очекувам протоколите ги најавија Комисијата за здравство за казината, таму имаме 1500 вработени. Ги најави до крајот на ова недела, дека ќе бидат готови, дадени се предлог на владата и ќе бидат изгласани и очекувам отварање на границата максимум за 10 дена. Значи, кога ќе почне прашањето што го збори министер Родвенко Филипче за отприлика сите сме тука во регионот на исто ниво на ризичност на КОВИД-19, значи протоколите да важат за сите и фреквенција да биде обострана, не само наш граѓани додат во Република Грција, туку и граѓаните од Република Грција да доаѓаат кај нас. А тоа е битно за општина Гевгелија и за се што се случува тука, локалните економски развој и другите работи. Господин Полсков, с оглед на тоа дека има индикации дека стартот од туристичката сезона во Грција, која во овие времења нормални беше фрапантно високи во овие шпиц јуни, дали не очекувате со оглед на фактот на намалената платежна моќ, намалените социјални услови, дека можеби грците и нема да бидат така здушни трошачи во македонскиот Лас Вегас? Сето тоа држи, меѓутоа јас ова не го зборувам така. Јас имам секојдневни контакти со менеджерите на казината. Знам јавувањата, значи им се јавуваат гости, им се јавуваат тие што им се стални гости, стални посетители во казината. Не само казиното игра, таму пред се и други, и забава. Значи, ги имате контакти и пред се, кога мислам на гостите од Грција, не само за казината, што е со стоматолозите. Во Гевгелија имате минимум 15 стоматолози. Тие си имаат клиентал од Грција. Исто ми го кажуваат. Се јавуваат нон-стоп од соседна Грција, прашуваат кога ќе се отворат границите, за да можеме да почнеме да доаѓаме. Добро, господин Полсков, каква е состојбата со буџетот на Гевгелија? Јас не можам да се пожалам. Добро. Што е ова, сите тројца не се жалите, генерално на ниво на држава сите сме во некаква жалост економска. Pa да, ама државата испорачува економски мерки и требаат пари. Значи директно помага, општините нема таква улога директно да помага. Ние на предходната седница на Совет направивме улеснување во обврски што ги имаат економските оператори спрема општините. Намаливме комунални такси, намаливме такси за користење јавни површини, ама се е тоа обврска што ја има економските оператори спрема општината, а не општината да дава пари, како што е случај кај државниот буџет. И затоа, викам, не се жалиме. Инаку буџетот еве на крај на јуни, кондиција е 45% извршување име на целокупниот буџет. Основниот буџет го знаат тие што се бават со и ја познаваат работењето на околната самоуправа, е исполнет во висина од 40%. Тие се стапки не така мали и во нормални години се биле такви ставките. Така да единствено што не знам како ќе се тоа влие на однесувањето, идното однесување на економските оператори, ама мислам дека ќе биде, нема да бидат воздржани, дека ќе ги реализираат сите свои бизнес планови кои ги имат на територија на општина Гевгелија. Чекајте сега, малку ми е нејасно. Ако имате алиментирање на буџетските приходи од околу 40%, што е во некои други и во некои нормални услови, во периодични фази, да речем условно нормално, а истовремено имате пат на прометот, на потрошувачката, што е извориште на ДДВ, односно особено на дел од приходите што може да произведат и за општината. Од што имате, да речем условно, некаков пораст на изворните приходи на општината? Мора да бидеме коректни, да кажеме следното, ДДВ-то што го добиме процентот се доаѓа на секој први во месецот и таа фиксна сума која од централниот буџет се прелева во општинскиот буџет. Така да падот на ДДВ-то го осеќа централниот буџет. Општините немаат ништо со тоа. На први се доаѓаат истите пари како што били со години наназад. Ова година се и малку повеќе. Втора работа околу главниот приход на општината се околу продажбата на неизградено градежно земјиште и плаќање на комуналите. И јас имам зголемување на тие ставки во овие 6 месеци. Во плаќање на комуналите и продажба на неизградено градежно земјиште. Така да тие се приходи кои се солидни приходи за општина Гевгелија и го чина тој процентот околу 40% оставување на основниот буџет. Добро, благодарам. Тоа беше Сашо Полсков, градоначалник на Гевгелија. Директно ве прашам, Караурман 2 ќе го урбанизирате со детален урбанистички план? Да. Зошто и јас сум заинтересиран. Така, знам. Да се вратам во Гевгелија малку. Ви благодарам многу, да сте живи и здрави и ви посакувам поздрав и на вас. Здравје пред се. Фала ви многу. Поштовани гледачи, во изминатиот половина час и нешто повеќе, Сашо Полсков, градоначалник на Гевгелија, Арбен Таривари, градоначалник на Гостивар, и А.C. Коцевски, градоначалник на Велес, за здравствената состојба и пред се за финансиската кондиција на локалните буџети. Уште еднаш подсетувам дека министерката Ангеловска продолжува со динамиката на транспарентност на јавните финанси, со таа разлика што сега трошењето на општините се на увид на граѓаните.